Во продолжение ќе гледате вести. Добро вечер, почитувани гледачи. Привршува рокот за аплицирање за субвенции. До сега најмногу барања поднесени се во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кавадарци. Во петок завршува рокот за поднесување барања за субвенции за земјоделството од програмата за финансиска поддршка во земјоделството за 2017 година, информираат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. До денеска, според податоците од подрачните единици при Министерството, поднесени се 66126 барања. Најмногу барања има поднесено во подрачните единици во Кавадарци, 6233 барања, потоа во Струмица 5962 барања. Следат Куманово, Битола, Неготино, Прилеп, Тетово, Кочани, Велес, Свети Николе. Со оглед на тоа дека рокот трае уште 5 дена, овие бројки се очекува да се променат, односно да се зголемат. Од Министерството подсетуваат дека земјоделците можат сами да поднесат барање за директни плаќања преку е-барање, кое е поставено на страната на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Барањето се поднесува по електронски пат без доставување на документи, а врз основа на предходно евидентирани податоци во Единствениот регистар на земјоделски стопанства и Регистерот за идентификација и регистрација на домашни животни. Одгледувачите на говеда, овци, кози, пчели, пред поднесување на барањето треба задолжително да ја проверат и по потреба да ја ажурираат состојбата на животните во ветеринарното друштво со кое имаат склучено договор. Постапката за поднесување барања за директни плаќања е иста како и предходната година. На сите огласни табли на подрачните единици на Министерството за земјоделство на видно место се истакнати сите потребни информации за аплицирање. Земјоделците можат да побараат помош за аплицирањето од подрачните единици при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, каде што го поднесуваат барањето, а исто така можат да ги користат и услугите на Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството. Како ресорно министерство апелираме земјоделците да го испочитуваат рокот за аплицирање, за да може поднесените барања навреме да се обработат и субвенциите да се исплатат согласно предвидениот распоред во текот на годината, кој е усогласен со типот на земјоделското производство, велат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Со закон ќе се утврдува трговијата на зелените пазари во земјава. Се подготвува предлог закон за трговија на зелени пазари со кој се предвидува регулирање на, како што пишува, правните празнини во законот за трговија со кој се уредува продажбата на пазарите во земјава. Ова законско решение по скратена постапка има за цел во законска рамка да ги уреди сите прашања со кои се прецизираат условите и начинот на вршење трговија на зелените пазари, субјектите кои можат да вршат трговија, условите и начинот на организирање, евиденцијата на трговија, правата и обврските на трговците и организаторите на зелените пазари. Статусот на лицата кои досега работеле на зелените пазари ќе биде уреден и нивниот работен однос ќе биде законски нормиран. Со предлог законот ќе се постигне намалување на бројот на невработеноста и на голема категорија на лица трговци на зелени пазари што вршат трговија на мало, на тезги и пазар, пишува во образложението на предлог законот. Меѓу сите членки на Европската Унија, македонците најмалку и веруваат на полицијата. Мала е довербата на граѓаните и кон војската. Граѓаните на Македонија имаат најмала доверба во полицијата меѓу сите членки на Европската Унија и државите кандидати за членство, покажува истражувањето на Евробарометар. Довербата во полицијата ја имаат 34% од македонците, додека 61% не и веруваат. Најголема доверба во полицијата имаат финците 95%, данците со 93% и швагјаните со 87%. По Македонија најмала доверба во полицијата има во Словачка 43%, во Бугарија 44%, Црнагора 47% и во Србија 48%. Македонците имаат најмала доверба и во војската. Речиси 51% од испитаниците кажале дека имаат доверба во војската, а 41% немаат. Најголема доверба и во националните армии повторно имаат финците,
со 95%, а по нив следуваат данците и французите со 88%. Генерално во Европската Унија доверба во војската имаат 75% од граѓаните, 19% немаат доверба, а 6% се без став за ова прашање, покажуваат податоците на Евробарометар, што ги пренесуваат Ал Джазира и Белким Таймс. Истражувањето на Евробарометар е спроведено во мај годинава и се направени споредби со истражувањето од ноември лани, период во кој се случија повеќе настани на политичката сцена во Македонија, како последица на политичката криза и насилствата во собранието на 27 април, е забележан значителен пад на довербата во полицијата за 7%, додека довербата во војската паднала за 2%. Граѓанско образование за 8 одделение и општество за 4 се целосно повлечени од употреба. Бирото за образование работи на изнаоѓање решение со кое во меѓувреме ќе учат учениците. Целосно од употреба се повлекуваат учебниците по граѓанско образование за 8 и општество за 4 одделение. Ово на пресконференција го потврди Министерката за образование и наука Рената Дескоска. Одлуката била донесена уште во месец август по утврдените ставки за забрана на споменатите учебници од страна на неколку комисии кои ги разгледувале спорните содржини. До Министерството стигнали информации дека неколку училишта се уште ги користат овие учебници, но ставот на Дескоска е дека до сите ќе биде пратен допис за нивно повлекување. Во меѓувреме, Бирото за развој на образованието подготвува решение од кое ќе се учат двата предмети. Сега Бирото за развој на образование изработува прирачници за наставниците по кои што тие ќе предаваат по овие два предмети. Тие прирачници во Бирото ми најавија дека во наредните два дена, еве, јас им давам рок и до петок, ќе бидат објавени на нивната веб страна со линкови за наставниците кои што ќе можат да ги користат, значи материјалите објавени при рачниците од страна на Бирото за развој на образование во наставата по овие предмети. До мене стаса информација дека во некои училишта дури биле поделени повлечените учебници, значи тоа е спротивно на решението кое што јас го донесов. Ке бидат испратени повторно укажувања и писма до оние училишта, до сите училишта, но со посебно укажување до оние каде што имам информации дека и покрај тоа што постои решение за повлекување на учебник, тие им биле доделени на децата во пакетите со учебници. Така што ја скениравме и таа ситуација, ја согледавме и делуваме тие да бидат повлечени и од училишните ташни на учениците. Министерката за образование ги разгледува и обвинувањата дека недостигаат учебници, но и тука гледа повеќе нејасноти за кои вели дека во тек е постапка. Процесот на учебници оди на тој начин што на дистрибуција на учебници, значи учениците на подолните одделенија добиваат нови учебници заради тоа што во нив се пишува, се допишува и слично. За погорните одделенија и во средно професорите, односно директорите, пријавуваат потреба од нови учебници. Така што тој дел каде што некаде треба да се дополнат учебници, можно и да не се стигнат, но исто така до мене стесуваат и фотографии во кои што купови учебници во некои училишта стојат во ходниците, кои што не се распределуваат на учениците. Така што ја анализираме и таа ситуација, дали има манипулација или пак станува збор за вистински недостаток. Значи, таму каде што ќе треба да има дополнување на тиражите, ќе им бидат доставени. Имаше нереални ситуации, морам да ви кажам, дека за одредени, кога се сумира барањата од сите училишта, излезе дека за одредени одделенија, за одредени предмети се потребни повеќе учебници од колку што има запишано ученици. Така што тоа сакавме да го ревидираме, со оглед на тоа што станува збор за сериозни трошоци од страна на буџетот, а некогаш нереалните барања имаат и некоја друга заднина, така што тој процес се скенира со цел да се отстрана злоупотребите околу препечатување на одредени учебници. Во отчетот за сработеното во 100 дена, Министерката го напомена укинувањето на екстерното, одредени дисперзирани студии по барање на универзитетите и воведувањето нови студиски програми кои предходната влада ги имала ставено во мирување. Од денеска до 15. септември на армискиот полигон Криволак ќе се извршуваат боеви, вежбовни активности.
Од командата на гарнизон Криволак им сообштуваат на местното население од општините кои гравитираат околу полигонот дека од денеска до 15. септември во реоните на Брест, Кршковица, Мушанци, Голема Страна, Каша и Тубре, Белкамен, Козерник, Џидимирци, Читаклија, Кукулци, Караоджали, Хаджа Хамзали, Кавлик, Алајка, Куртепе, Штраклево и Енешево ќе се извршуваат вежбовни боеви активности. Во наведениот период се забранува секакво движење и престој на луѓе, моторни возила, стока, како и оставање на моторни возила во наведените реони. Исто така се забранува било какво земање или допирање на неексплодирани проектили или средства кои можат да бидат опасни по живот. Доколку се пронајдат такви средства, истите да се обележат и за тоа да се известат надлежните органи од командата на армиски полигон Криволак или СВР Штип, полициски станици од општа надлежност Неготино, Кавадарци или Градско. Вежбалиштата на кои ќе се извршуваат планираните активности ќе бидат видно обележани согласно законските прописи во армијата на Република Македонија, како и обезбедени со физичко обезбедување, стои на крајот во известувањето од командата на гарнизон Криволак. Научен собир на тема процеси на културна интерференција во Неготино. Изминативе три дена во Неготино се одржува меѓународен научен собир на тема процеси на културна интерференција, односно Балканот помеѓу Истокот и Западот. Магистер асистент Александар Василевски, кој е истражувач при јавната национална установа Институт за старословенска култура од Прилеп, изрази јавно задоволство што институтот го одржува овој собир заедно со соработниците од Институтот за словенска филологија при Универзитетот Адам Мицкиевич од Полска. Овој настан се одржува во конаците на манастирот Свети Ѓорѓи, близу до Неготино, а на него активно учествуваа повеќе од 40 научници и научни работници од неколку земји. На крај, собирот беше оценет како успешен, излагањата беа распоредени во неколку сесии на различни теми, бидејќи Институтот за старословенска култура од Прилеп самиот по себе, по својот карактер е интердисциплинарен. На овој меѓународен собир учествува етнолози, археолози, историчари на уметноста, историчари лингвисти. Се очекува овој собир да помогне за унапредување на научната мисла која се однесува на процесите на мешање на културите, нешто што е толку актуелно во денешно време. Годинава 14 екипи ќе играат во првата ракометна лига. Ова е спортот. Во предстојната сезона во првата машка ракометна лига ќе играат 14 екипи. Иако до стартот на Суперлигата ќе остане дилема дали последното место ќе го завземе екипата на Младост или тоа ќе биде составот на Ѓорче кој задоцни со пријавувањето на екипата. Нови тимови во првата машка ракометна лига се Металург Јуниор, Бутел Скопје, Рудар од Пробиштип, Вардар Неготино и Делчево. Иако дел од нив прават камбек по неколку години абстиненција. Најстариот ракометен клуб во Македонија Работнички не пријави екипа за новата сезона, додека во споредба со минатата сезона ќе го нема ниту тимот на Вардар 2. Првото коло ќе се игра еден викенд по стартот на Суперлигата, односно на 23. и 24. септември. Екипи кои ќе играат во првата ракометна лига се Ринија, Преспа, Струга, Куманово, Тиквеш, Партизан Гевгелија, Текстилец, Металург Јуниор, Бутел Скопје, Вардар Неготино, Делчево, Спартак, Рудар Пробиштип и Македонија Ѓорче Петров или екипата на Младост. Во првото коло, ракометарите на Тиквеш се слободни. Преспа го пречекува тимот на Куманово, Партизан игра со Рудар, Спартак го пречекува Делчево, Вардар Неготино го пречекува тимот на Бутел Скопје, Струга игра со Ринија, а Металург Јуниор го пречекува тимот на Текстилец.
следува временска прогноза. Времето утре сончево со мала до умерена облачност и со слаб до умерен северен ветер. Уве индексот утре ќе биде 6, а температура до 31 од степен. Гледавте вести, имајте пријатна вечер. Bye.